Оваа игра се игра со седум карти во рака на почетокот, со два играчи и две фрлања на коцки. Има два вида на карти, регуларни карти и помош карти. Пет од картите во рацете се регуларни карти, а две се помош карти. Регуларните карти се карти за напад, сила, тие се користат како главни карти во играта. Правила. Секоја регуларна карта има напад и различна сила. Секој од играчите избира една од своите карти и во исто време ги фрлаат картите. Потоа вртат коцки за играње и нападот се множи по добиениот број на коцката. Добиениот резултат се одзема од силата на другиот играч. Тој што ќе победи во тој круг ја зема, односно освојува, картата што ја фрли противникот. Картата што ја фрла првиот играч има напад 150 и сила 600, а картата на вториот играч е со напад 200 и сила 850. Ако првиот играч добие три на фрлање, а вториот играч добие четири, првиот играч одзема 450 поени од силата на противникот. Што значи, вториот играч ќе има сила од 400 поени. Вториот играч што добил четири и има напад од 200 поени, одзема 800 поени од силата на првиот играч. Во овој случај победник е вториот играч. Во случај првиот играч да добиеше шест на фрлање на коцката, тогаш вториот играч би имал сила од минус 50 поени. Ако сметаме дека вториот играч добил четири, тој пак ќе победи, бидејќи минус 50 е поголемо од минус 200. Односно, вториот играч ќе има поголема сила од противникот. Втората комбинација е тоа што на картата ѝ се додава помош карта, со што на регуларната карта ѝ се зголемува силата. Пример, ако првиот играч фрли регуларна карта со напад 150 и сила 600 и во исто време фрли и помош карта со сила 200, тогаш се смета дека силата на првиот играч е 800. Има два вида помош карти. Обична и специјална помош карта. Обична помош карта може да се користи на сите карти, додека специјалната може да се користи само на картата за која е наменета или пишува под неа. Во овој случај, играта може да се игра со осум карти, три помош карти и пет регуларни. На некои регуларни карти пишува под нападот дека може да дадат помош на други карти и се нарекуваат специјални карти. Ова може да се случи кога на играчот му треба плус напад или сила. Па ако ја фрлите картата, додавате напад или сила на другата карта која стоела во игра. Таа специјална карта треба да ја играте пак во наредниот круг и не смеете да додавате помош карти.